Ви молам, продолжуваме со работа. Расправата е за избирачкото место за приговорот 19-10 во Струга. Господин Ибрими, имате збор. Благодарам, председателе. Низ целата наша расправа е синотешна и денешна по одредени избирачки места бројеву се шеташе гласачко липше од избирачко место во 18.85. И за едно избирачко место, чак поради овој случај, побаравме да се достави целокупниот гласачки материјал од Обштинска изборна комисија Струга. Нормално, чекајќи на ред да ми дојде приговорот по избирачкото место 85, овај 18.85, увидов дека тој приговор го нема. И ми падна сомнежот како може од тоа избирачко место да шетат гласачки липшиња, а на тоа избирачко место да немаме приговор. Со оглед дека побарав службено од службата да ми достават избирачки список, извод од избирачки список на избирачкото место 18.85, тоа и го добив, а неверојатно го имаат и моите колеги. Добиено, и сите го имаат. Во избирачкото место 18.85, Општина Струга, запишани се вкупно 19 избирачки избирачи. И сите се од населено место Вишни, ја не знам каде ова во Струга, а улица Населба без уличен систем, бројта, најверојатно се бони, се работи за некое село, негде во која припадја на Општина Струга. Нема да ги читам имената, но мора да кажам, се работи за етничко населено, македонско население. Само ќе ги читам годините на раѓање, 29-та, 33-та, 24-та, 45-та, 34-та, 31-та, 51-та, 73-та, 70-та, 64-та, 28-та, 82-та, 75-та, 24-та, 45-та, 47-та, 48-та, 48-та, 42-та година родени. Значи се работи за наши сограѓани македонци кои живеат во ова населено место и го остварили нивното право. Јас мора да побарам од Обштинската изборна комисија, а ние како ДИК, да побараме да ни се достави изборниот гласачкиот материјал за ова избирачко место, да видиме колку луѓе гласале тамо, колку липшиња се употребени и дали има неупотребени липшиња. Значи ова прво. Второ, мора да се вратиме назад на одлуката што ја донесовме, токму поради овој случај да побараме материјал за гласачкото место, кое беше? Пошто имаше Бишов, а се работеше за ова. Е, се. Значи, има една народна поговорка, но мора да признаеме, дозволите ми да се... Народна поговорка, а ние сме сега држава, Обштинска изборна, Државна изборна комисија. Ние сме главните фактори во држава. Па народната поговорка вели државата зајакот го фаќа со кола. Кога ќе му дојде време? Есе, ние одејќи со кола, како Државна изборна комисија, и тоа запрежна, па го фатихме зајак. Целиот извор на сите манипулации, на сите ваши наводи, дека наводно во Општина Струга, во избирачките места за кои имавте приговор, главниот доказ би беше ова. Липшето 18.85 избирачко место. Така да, не дека треба да го бараме тој материјал, мора да ни дојде. Туку, повторно барам, да се вратиме назад на првите два приговора, кои без никаков доказ ние ги поништитме изборите во тие избирачки места. Апсолутно. Значи, зајакот е фатен. Ова не е чај, поголем криминал него чај. Не, ова е катастрофално. Ова е организирано, катастрофално, лошо. Молам?
Сите ќе се бадат. Абсолютно сите ќе се бадат. Јас, ако е представник, само ќе ве замолам да заврши. Да заврши. Да заврши господин Ибрим и дайте му збор да заврши. Прст пат. Не, вие се смеете, ова е заплашен. Ова е заплашен. Само ве молам, ова е заплашен. Вие, прст пат, синоќа, ме доведовте Ибрим со своите години, кои искусни, функции, педигре или не педигре, така да реагира пред јавността. Вие бехте заслужени за тоа. Но изгледа господите голи. Па таман ми го испрати знак. Побави го избирачкиот список од 1885, каде што сите избирачки места провејува тоа место, а нема приговор. Ова е доказ. Подносител на приговор, тако е доблест, треба јавно да каже, да се извини пред се. Мене, на супи, на колегите, а и на вашите колеги, кои ги доведовте во заблуда. Цела ова драма, ова расправи, да го направи, значи, врз основа на веќе организиран криминал во изборите, во Струга, да барат извинување прво од мене, господино Супи, Дума и Кондарго, кои сакат да ги представите како издајници, дека не го штитат Струга. Струга не се штити со ова. Жалосно. Затоа барам, уште еднаш да се вратиме на двата приговора, а задолжително овој материјал од ова избирачко место да биде донесен пред Државната изборна комисија и да се види дали има заостанок, дали се употребени лившиња во тоа место, дали има неупотребени лившиња и дали се наоѓаат во кошанот на неупотребени лившиња. Значи, све е регулирано со закон. Овие се докази, овие се документи. А не пишување на есеи и романи во ваши приговори, сакајќи да ги прикажете албанците во Струга дека тие крадат, дека тие семено гласат, дека тие јавно гласат, треба се да барате извинување и пред стружани во целост, македонци и албанци. Вие сте ги довели пред